Здраво, јас сум Каролина. Ја работам ајурведата веќе 8 години во Македонија. Ќе се обидам да ја донесам ајурведата до што поголем број на луѓе во Македонија. Во почетокот мал беше бројот на луѓето што знаеа што е ајурведа, но сега веќе не е така. Ајурведата, едноставно кажано, значи, тоа е начин на живеење. Самиот збор ајурведа е составен од два санскритски збора, ајур, што значи живот, и веда, што значи наука. Ајурведата потекнува од Индија и првите записи датираат од пред 5000 години пред нашата ера. Во периодот помеѓу 300-та и 500-та година пред нашата ера, напишани се две книги, Чарака Самхита и Сушрута Самхита, кои се всушност основата на ајурведата. Зошто велиме дека се основата на ајурведата? Затоа што во нив се содржи напатствијата, книгите содржат стриктни напатствија како да се третира телото во одредени состојби. Значи, што е здравје, да речеме, според ајурведата? Ајурведата здравјето не го дефинира само како состојба кога нема никаква болест. Здравјето е всушност состојба каде што телото, духот, умот, емоциите и сетилата се во еден идеален баланс, онака како што природата го создала тоа да биде. Сега ќе речеме зашто ни е потребна ајурведата токму денеска. Па, ако се вратиме наназад во давнешните времиња, луѓето живееле во хармонија со природата. Ги почитувале нејзините правила. А како живееме денеска? Денеска ние сме мрзливи, јадиме брза храна, сме под постојан стрес, под континуиран притисок и сето тоа е зачинето со едно глобални промени на климата и со разни заболувања. Е, токму затоа ни треба ајурведата. Затоа што ајурведата е начин на живеење и таа не учи како да си помогнеме на самите себе. Затоа ќе се обидам да ја донесам до што поголем број на луѓе, за да ја почувствуваат нејзината моќ, а со тоа да си го подобрат и своето здравје.